Детска насмевка, убави маски и весели лица. На Тетовскиот плоштад се прослави 1 април денот на шегата. Принцези, манекенки, пирати, каубојци беа дел од првоаприлското случување, трета година поред. Дел од оваа манифестација беа учениците од предметната и оделенската настава од основните училишта во Тетово. Денес сме тука собрани на овој мултиетнички настан, шега за насмевка, со една цел да го обележиме пред се меѓународниот ден на шегата 1 април и за дружба меѓу децата од сите основни училишта од прво до петто одделение низ песна и маска. Настанот се одржува трета година поред, од кој што ланската година имавме учество од 3000 учесници. Голема благодарност упатуваме до Министерството за култура и нашите спонзори Вива Соковите и Дараком. Вива заедно со Балон Парти ни представија еден краток скетч за Вивалент, а децата од детските фестивалчиња Јаболчиња и Пчеличка ќе ни испеат по неколку песнички. Денот на шегата е можност децата да се маскираат во милени ликови од цртаните или од бајките, барем на еден ден да бидат доктори, војници, клобнови. Денес го прославуваме денот на шегата. И што правите на 1 април денот на шегата? На 1 април сите се шегуваме и се маскираме во различни маски. Која е твојата маска? Мојата маска е војник. Во што си маскирана? У принцеза. Кој ти помогна за да ја направиш оваа маска? Сум го купила. Во што си маскирана? Во пеперутка. Кој ти помогна за оваа маска? Баба ми. Денот го започнале како што доликува, со шега. Се пошегувале со другарчињата, со родителите, со бабите и дедовците. Новај ден, сите деца можеме да ги излажеме, играме, се шегуваме со нив. Дали се пошегувате со некога? Да, со моите другари. Што ви кажа? Што му кажа? Им кажам дека лета орел на небото, тие поверуваат и погледна нагоре и им рекува прилилили. Со кого се пошегувате денес? Денес се пошегувам со моите домашни, ама со другарци уште не. А што им кажа на домашните? Некој дека им се скинало нешто и слично. Што се кажува на крајот на шегата? А прилилили. За 1 април, светскиот ден на шегата, постојат повеќе теории, од кои ниту една веродостојно не го објаснува потеклото на овој ден. Меѓутоа, факт е дека многу народи и култури на почетокот на април го славеле денот или деновите на несериозност, што може би било поврзано и со заминувањето на зимата и доаѓањето на пролетта, а со тоа настапувало и повеселото расположение.